Ќе ги разгледаме прашањата број 55, од 55 до 62 прашање. Одиме со ред. Прашањето 55 гласи: Со кој број треба да се подели 285.300 за да се добие количник 2853? 2853, 2853, истите цифри, недостигаат две нули. Еден и две нули, тоа е број од 100, значи треба да се подели со број од 100. 56-то. Кој број е три пати помал од најголемиот трицифрен број? Најголем трицифрен број е 999. Три пати помал од него, значи делам со три, тоа е број од 333. 57-мо. Колку изнесува збирот од најмалиот трицифрен и најголемиот двоцифрен број? Најмал троцифрен број е бројот 100. Најголем двоцифрен број е бројот 99. Нивниот збир ќе изнесува 199. 58-мо прашање. Кој број при делење со 10 дава количник 12 и остаток пет? Тој број нека е икс. Поделен со 10 давал количник 12 и остаток пет. Како ќе го определиме тој број? Кога количникот ќе го помножиме со делителот и тој производ го собираме со остатокот, во овој случај пет. 10 по 12, 120, плус пет е 125. 59-то. Бојан купил пет исти чоколади за 250 денари. Колку чинат шест исти такви чоколади? Ако за пет чоколади платил 250 денари, значи една чоколада кошта, 250 поделено на пет е 50 денари, а шест ќе имаме шест по 50, одговорот е 300 денари. 60-то прашање. Колку изнесува производот од збирот и разликата на броевите 22 и 11? Производ од збир и разлика на тие броеви. Еве го производот, значи ќе множам нивниот збир по нивната разлика. Збирот е 33, разликата е 11. 33 по 11 е 363. 61-во. Најмалиот петцифрен број, кој на позицијата единици илјади ја има цифрата шест, е. Најмалиот петцифрен број е бројот 10.000. Цифра на единици, цифра на десетки, цифра на стотки, цифра на единици десетки. Таа треба да биде шест. Тогаш ќе го имам бројот 16000, тоа е 16.000. 62-ро. Колку цифри се употребени за нумерирање на книгата која има 232 страни? Едноцифрени се девет страни. За секоја цифра по еден број ќе имам девет по еден, по една цифра, девет цифри таму се употребени. Двоцифрени се 90 страни. Двоцифрен број се пишува со две цифри. Два по 90, 180. Троцифрени страни имам 133. Троцифрен број се пишува со три страни. Три по 133 е 399. Ги собирам тие и добивам девет и девет 18, девет и еден 10 и еден 18, три и еден четири, еден пет, 588 цифри вкупно се употребени. Страни кои се запишуваат со по две цифри. Првата страна е 10, па 11, па 12 и така натаму до 99. 99 минус 10 е 89 и таа 10, односно со број 10 што е, кој ќе додадеме, ќе добиеме 90. Затоа имаме 90 по два. Троцифрени. Првата страна со три цифри, со троцифрен број запишана е 100, па 101, 102 и така натаму, 232. 232 минус 100 е 132. И уште за еден зголемуваме, поради тоа што минусиравме 100, ќе добиеме 133 по 3. Ги разгледавме и сите предвидени прашања за ова видео. Јас благодарам за вашето внимание.